Praktično cijela ta возрастна група која ќе ја фатите, 600.000 граѓани на Македонија може да имат бенефит доколку имат било каква рехабилитација која што може да го подобри нивното здравје. И најголемиот предизвик кој веќе зборуваме за предизвика, како тоа да го остварите со една единствена здравствена установа која што е од ваков карактер во државата, а тоа е клиниката за физикална медицина и рехабилитација, друга таква немате, тука не ги спомнуваме нели бањите што се за бањско лекување, тука зборуваме за клиничка установа која што има стационарен и има амбулантско терапевски одел. Е сега оваквата установа треба да ги обслужи потребите на 600.000 граѓани, што е невозможно. Статистички, еве, во текот на 2023 година, направени се околу 2000 хоспитализации и околу 10.000 прегледи. Интервенции кои што се поврзани со сите овие хоспитализации и прегледи се некако околу 200.000. Далеко сме од бројката на тоа дека можеме да одговориме на потребите, меѓутоа тука веќе е прашање на тоа колку и како ќе се финансира, односно ќе се инвестира во рехабилитацијата во Македонија со цел на вистина да добиеме по квалитетна услуга. Меѓутоа проблемот се јавува кога тој нов начин на третман, таа нова метода треба да имплементирате, затоа што тоа има секако финансиски импликации. Се враќаме повторно на принципот на инвестирање во здравството. Колку сме ние подготвени да инвестираме во здравството со цел да можеме да ги добиеме тие услуги.